Почитуван директор на канцеларијата на Светска банка господин Мантованили, почитувани представници на локалната самоуправа, почитувани медиуми и почитувани гости, ми представува особено задоволство што еве денес има можност да присуствувам на промоцијата на еден од многуте од 60 подпроекти предложени за финансирање преку проектот за локална и регионална конкурентност. Во моментов сме во фаза на реализација или веќе еве финиширавме околу 47 проекти, меѓутоа на нашата листа за финансирање има уште други дополнителни проекти со кои што во моментов работиме. Инаку ми припаѓа тешка задача бидејќи треба да се обратам после сите овие говори и најверојатно ќе се повторам со некои податоци и информации, меѓутоа на вистина сум горда и сакам да кажам и да се заблагодарам дека средствата што се обезбедени за финансирање на проектот за локална и регионална конкурентност се обезбедени преку Европската унија во износ од 18 милиони евра и владина контрибуција во износ од 3,2 милиони евра. Проектот се спроведува преку канцеларијата на заменик председателот за економски прашања господинот Анјушев, а администратор на проектот е Светска банка. Преку проектот за локална и регионална конкурентност финансираме проекти кои што треба да ја збогадат туристичката понуда на нашата земја, ја подобруваме инфраструктурата и пристапноста до туристичките локации и атракции, меѓутоа работиме и на градење на капацитетите на вработените во секторот туризам и исто така работиме на подобрување на промоцијата на се она што го имаме сработено во меѓувреме и што дополнително ќе го работиме, меѓутоа што представува еден убав пакет за промоција на нашата земја. Проектот кој што денес нели го промовираме, проектот за на планинарско спортскиот клуб Малишевска Корија, тоа е планинска велосипедизам дестинација, представува еден од многуте проекти доставени од асоциациите. Тие на еден убав и суптилен начин успеа она што беше идентификувано како недостаток во плановите за развој на дестинацијата Малешово и околината да го приточат во своја предност и да направат еден убав пакет, нудејќи им на приоритетните пазарни сегменти, а тоа се независните активни туристи и организираните активни туристи кои што очекуваат не само да ја видат убавата природа, туку очекуваат да доживеат и некои други доживување и искуства. Токму со набавувањето на 25 квалитетни, високо квалитетни велосипеди за планински туризам со комплетна опрема за велосипедизам, успеват да им нудат, да им понудат едно ново доживување на туристите. Меѓутоа, исто така преку проектот беа обучени и двајца водичи за планински велосипедизам и на оние на кои што им е потребна и да им ја понудат својата услуга на оние туристи кои што не се чувствуваат толку сигурно да уживаат во планинскиот велосипедизам сами, туку ќе го направат тоа во придружба на искусни водичи. Исто така, како што споменавме, еден од идентификуваните недостатоци е недоволната промоција, а на овие простори во Малишево и околината на вистина има што да се понуди. И благодарение на веб страната креирана од Малишевска Корија во рамките на проектот за локална и регионална конкурентност, странските и домашните туристи и посетители ќе можат да се информираат на едно место за се она што Малишевска Малешевијата го нуди како дополнителна активност на туристите кои што ќе дојдат да не посетат. На крајот би сакала да се заблагодарам за успешната соработка на целиот тим на Малишевска Корија и секако на председателката Дина Муцунска, која што со своето долгогодишно искуство во туризмот и како влюбеник на природата и настојува, ете, успеа од една идеја да креира еден убав проект и тој ист проект да се изреализира, нудејќи дополнителна туристичка понуда, меѓутоа и поврзување со локални и
подпомагање на локалниот економски развој, навистина се надевам дека ќе им даде убав пример на овие млади луѓе кои што се тука денес со нас, дека во Малешевијата има навистина потенцијал кој што може и треба да се искористи, дека ги задржиме во овие убави простори. Ви благодарам.